Поранешни високи функционери на МВР и физички и правни лица од Скопје, Куманово и од Струмица се под лупа на обвинителството за гонење организиран криминал и корупција, под сомнение дека сториле кривични дела против изборите. Делата за кои се водат постапките, како што соопштуваат оттаму, се вршени за време на предвремените парламентарни избори, одржани во декември минатата година, и парламентарните и председателски избори, одржани во април 2014-та. Основното јавно обвинителство за гонење организиран криминал и корупција ја известува јавноста дека работејќи континуирано на откривање и гонење на организираниот криминал и корупција, спроведува предистражни постапки за утврдување на постоење на основи на сомневање за организирано извршени кривични дела против изборите и злоупотреби на службените овластувања во вршење на функцијата од страна на поранешни високи функционери на МВР и други физички правни лица од Скопје, Куманово и Струмица. Соопштуваат од обвинителството. Оттаму велат оти постојат сомненија дека лицата влијаеле врз начинот на гласање преку различни форми за време на изборите. Од Скопското обвинителство за Канал 5 велат дека поради тајноста на постапките, засега не можат да изнесат детали за тоа на кој начин лицата влијаеле врз гласањето и за кои поранешни функционери станува збор. Од МВР пак велат дека не се запознаени со случајот. Во насока на целосно утврдување на фактичката состојба, од обвинителството посочуваат дека се преземаат действија на вршење проверки и прибавување на потребните известувања, податоци и докази.